Климатските промени, иселувањето, но и несоодветната помош од државата се причините за намалувањето на бројот на пчелните семејства во Прилепско. Ако пред 15-тина години имало над 300 пчелари, сега тој број е и повеќе од двојно намален. Годинава пак својот дано го зела сушата, но и големите пожари кои што зафатија и цели пчеларници, особено во Мариовскиот дел. Оваа година лошо се одрази на приходот на мед, општо да речем во Прилепскиот регион. Просекот е некаде околу 6-7 килограми по пчелно семејство, што носи до нешто да треба медот да биде и поскапен, зашто цената на коштање нас со овие мали приходи веќе ни е околу 400 денари да го произведиме 1 килограм мед. А што треба да остане за нас? Имаме и други расходи кои и тие растат, и мислам дека од наредна година би требало да оди медот и да се подкрени цената. Моментално е 600 денари. Пчеларите се борат и за пласман, бараат помош од државата. Изобилуваме со услови за прекрасни, имаме планини и ливади за да произведиме еден од најквалитетните медови, можам да речам, во светот. Има медови, има држави кои ги изрекламирале нивните своите медови на локалните пчелари и медот го продаваат по многу скапа цена, по 500-600 евра по килограм. Нашиот мед не е ништо ни за грам по-неквалитетен од тие медови. Меѓутоа, ни недостига помош една таква од државата, да кажеме на светот што ние имаме, што ние произведуваме како пчелари. Затоа ни треба организиран пласман, немаме, сами си се бориме за пласманот, за продажбата, сами си се бориме. Вака, во текот на годината се одржуваат овие сајми, си излегуваме на пазарот, редовни муштери. Па треба, нормално треба правилна организација, да се најде некоја фирма или откупувач, или државата застане за тоа, да најде некој пазар, или не мора и да биде да најде некој пазар на страна. Доволно да ни помогни да евака во некои вакви работи што ги правиме манифестации, повеќе да ни помага, за да го и брендираме и да го пласираме барем до нашите конзументи во Македонија. И доволно е, значи, да не се трудиме ние да бараме некои пазари по некои канали да го продаваме. Инаку Македонија е држава која што малку користи мед по глава на жител, и тоа треба да се промени. Нема навика. Ке луѓево и треба се промовира. Телевизијата е, медиумите се основно средство кое може да ги насочи луѓето да на. А инаку вознос на цената, да речам, не е многу скап, едно кило месо да земиш, например, на килограм, ти гизеш на една. А овде ке може да јаде, например, цел месец, например. И здрава храна е. Пчеларите, освен продажбата на мед, нудат и алтернативни иновации од пчелите, како што се апи комарите. Така е нештото и со апи комарата, тоа е апи инхалација, која лечи болести на вишните патишни, како астма, брохити, брохопневмони, делува и на самиот нервен систем, го релаксира, го стимулира. Инаку во Прилеп по 15-ти пат се одржа сајм на медот во организација на пчеларското здружение Братство од овој град.